Почитувани, две недели од почетокот на изборната кампања, а единствено што слушнаа битолчани од докторот дезертер Коњановски се приказни и црна кампања. Несериозно е да им ветува на битолчани разноразни проекти, а да не знае ниту каде ќе ги прави, ниту за колку време, ниту со кои пари. Во приказните на Тони Коњановски нема ништо. Нема рокови, нема буџет, нема план за реализација. Ги потценува битолчани исто како неговиот брат Зоран. Династијата Коњановски не е новото лице во политиката на ДПМНЕ. Тоа се излитени режимски кадри, директори во времето на Груевски. Пустошот што ДПМНЕ го направи во Битола не смее да се повтори. Битолчани сакаат конкретни проекти, со конкретни рокови и извори на финансирање кои ќе бидат реализирани од докажан претприемач во општеството. Затоа битолчани ќе заокружат 12 и ќе ја донесат победата на СДСМ и Христо Кондовски уште во првиот круг.